Вечерва во 23 часот на Кавга со Иван ќе гостува Фатмир Битики. Па пази, имаме на не жители се викаше претходниот министр за здравство. Така беше, нели? Да, да, да. Кој што викаше, а за нас, за нас граѓаните на Косово, ние се ги сметаме во Министерство за здравство како домашни. Чекай. Различни тези. Не, различни прашања поставивме и различни тези. Не, еден квантум, еден корпус на прашања кој што се јавна перцепција. Но сето тоа е неодговорно однесувањето кон функцијата. Тебе те прашам да не зборам име. Ја ова сум го кажувал. Каде? Константно. Во секој мој јавен настап. Навистина е Кавга. Гледајте ја вечерва во 23 часот.